Почитувани граѓанки и граѓани, градската и општинската власт, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, интензивно вложува во урбанистичкото уредување на општина Аеродром. Моментално се наоѓаме во населбата Мичурин, каде токму на оваа локација до лани се наоѓаше дива депонија, стара повеќе од 20 години. Минатата година, град Скопје, со помош на јавното претпријатие Улици и патишта, исчисти над 15.000 кубни метри отпад. На локацијата, која зафаќа површина од 6.000 метри квадратни, изградивме прекрасен парк со детско игралиште и паркинг простор, кој ќе го стопанисува јавното претпријатие Градски паркинг, со што ќе се надмине проблемот на паркирањето на возилата на станарите од околните згради. Во паркот, со помош на јавното претпријатие Паркови зеленило, се засадени над 530 садници од осум различни видови ниско и високо стеблесто зеленило. Овој парк ќе добие и соодветно осветлување и нови рекреативни содржини, но и светлечка уметност која беше представена на Фестивалот на светлината, организиран од градот две години по ред. Почитувани, како одговорна партија, упатуваме апел до нашите сограѓани да водат грижа за животната средина и да одржуваме чиста и здрава околина. Во таа насока, град Скопје ќе прави засилен инспекциски надзор со цел да се спречи повторното создавање на диви депонии на истите места каде што биле. И секое несовесно однесување со отпадот ќе биде најстрого санкционирано. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како партија, е посветена кон создавање на еден поубав град, полн со насмевки и можности. Продолжуваме со континуирано вложување во урбанистичкото разубавување на градот. Работиме уште повеќе за да биде уште подобро. Ви благодарам.